HIV седа во обштините од истокот има се повеќе. Предничат штипи кочани, покажуваат податоците од центрите за јавно здравје. Во моментов во петте обштини кои ги покриват Центарот за јавно здравје од Кочани, Кочани, Виница, Берово, Делчево и Пехчево, бројот на заразени е 18. Од кои 11 во Кочани, 3 во Виница, 3 во Делчево и 1 лице во Берово. Што се однесува до минатата 2017, во нашиот регион имаме само регистрирано еден случај на HIV-СИДА. Само лани во Штип се регистрирани 4 ново заболени. Најголем број од заболените се кај мажи, и тоа кај популацијата што означуваме како МСМ или маж сексо маж. Ваквата состојба го вклучува алармот кај надлезните на црвено, па се повеќе активности на епидемиолозите се насочени кон едукација. Бидејќи најпогодена е младата популација, токму таму се засилени и предавањата. Дело тоа се и циклусот предавања кои се одржуваат во средните училишта во Кочани, а во организација на тамошниот Центар за јавно здравје.